44-годишна жителка од селото Бели вчера во 9 часот во полициската станица во Кочани пријавила дека ноќта околу 2 часот и 30 минути во близина на место викано Ората во атарот на нејзиното село, три лица, од кои две од Оризаре и едно од градот Кочани, извршиле разбојништво над нејзиниот брат со иницијали СТ. Тројцата прво се дружеле со ограбениот во кафејана во Оризари, потоа со возило го однеле оштетениот на наведеното место, каде најпрвин физички го нападнале, удирајќи го со раце и нозе во пределот на главата и телото, при што откако го совладале, од џебот му одзеле 6500 денари. Потоа претепаниот го фрлиле во нивите и си заминале од местото на настанот. По пријавата, полицијата презеде мерки за пронаоѓање на сторителите. Дознавме дека двајца од насилниците веќе се приведени во полициската станица, а по третиот се трага. Инаку, околу ова разбојништво кружат и други засега непотврдени шпекулации. Во кругови во градот и помеѓу одредени таксисти простори веста дека освен што го натепале и му ги зеле парите, насилниците го силувале немоќниот беланец, за кој се вели дека е со попреченост во развојот. Истрагата треба да даде одговор на сите детали околу овој нов случај на насилништво и разбојништво.